Од идната година, со владини ажурирани податоци на даночните обврзници, општините ќе можат да акумулираат повеќе пари во своите каси, најави денеска од Штип министерот за локална самоуправа Златко Пирински. Од почеток на 26-та година ќе направиме мапирање со општините во делот на ажурирање на базите на даночни обврзници. Ние како централна власт ќе ги превземеме сите трошоци за тоа и ќе им ги дадеме готови и ажурирани базите на даночни обврзници, за да можат општините поревносно и повеќе средства да колектираат од оние сопствени извори на финансирање кои што веќе ги споменав. Кои се основните детектирани слабости во управувањето со општините? Има највеќе во делот на човечкиот капацитет во рамки на општинската администрација и истото се нотира во извештајот на Европската комисија повеќе од десетина години. Главниот фокус преку експертскиот тим во рамки на ресурсниот центар ќе биде, покрај тоа што ќе треба да испорача услуга, индиректно ќе треба да пренесе и знаење во делот на општинската администрација, токму да се зацврсни оваа слабост. Општо познато е дека општините имаат проблеми и долгови. Дали комплетната фискална децентрализација значи и решавање на проблемите? Формираме едно институционално тело кое што ќе биде инструмент на владата и ќе претставува една контакт точка помеѓу сите проблеми на градоначалниците и општинската администрација и експертското знаење, да се судрат на едно место и да се надминуваат истите.